Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип распишува конкурс за најдобар есеј на тема „Соништа, копнежи и надеж во време на пандемија“. Критериуми за учество. Право на учество имаат сите ученици од средните училишта. Пријавените творби треба да бидат оригинални и самостојно изработени или под менторство на предметен наставник. Пријавените творби може да бидат напишани на македонски, англиски, германски, италијански, турски, француски, шпански или руски јазик. Есејот треба да содржи од 250 до 550 зборови. Со творбите треба да се испратат и следниве информации: за кандидатот, име и презиме, датум на раѓање, адреса на живеење, телефонски број, училиште и година. За менторот, име и презиме, телефонски број и училиште. Предвидени се четири награди: ваучери за покривање на партиципацијата за прва година студии на кој било факултет и студиска програма при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Наставниците ментори на наградените учесници ќе добијат благодарница. Свеченото доделување на наградите ќе се одржи на 5 мај, Денот на македонскиот јазик. Пријавувањето и испраќањето на текстовите се врши електронски на следната адреса: natasha.sarafova@ugd.edu.mk. За повеќе информации посетете ја нашата страница на Фејсбук, Филолошки факултет, УГД, Штип. Рок за испраќање на текстовите е 26 април 2021 година. Одбери мудро. Одбери филолошки.